Почитувани, поминаа 45 дена од поплавите кои го зафатија овој дел од Скопје и нанесоа голема материјална штета на повеќе од 6000 домаќинства. До денес, еднократната помош ја добиле само 3003 лица, што е помалку од 50% од вкупниот број на домаќинства кои уредно ја пријавиле штетата. Од друга страна, постојат сериозни индиции дека јавните ресурси се злоупотребуваат за партиски цели. Таков е примерот со најавеното асфалтирање на улиците во поплавените подрачја, што е започнато пред пет дена. И сами може да се уверите дека механизацијата стои, а извршено е асфалтирање на пет улици кои немаат никакво оштетување од поплавите. При поплавите уништени беа 25 километри локални улици и патишта, а нивната реконструкција оди бавно и неквалитетно и селективно. Под кој критериум се врши асфалтирањето, бидејќи очигледно дека тоа не се врши спрема обемот на оштетувањето? Наместо да се санираат уништените улици во Стајковци и Сингалич и да се им поправи канализациската мрежа, општина Газибаба и градот Скопје се водат од партиски интерес, асфалтираат без никакви критериуми и приоритети и вршат предизборен маркетинг и популизам. Наместо неодговорно и импровизирано работење, потребен е сериозен пристап кон решавање на проблемите, бидејќи граѓаните мора веднаш да добијат реновирани домови и улици. По 11 декември доаѓа нова одговорна власт на која животот и безбедноста на граѓаните ќе бидат на прво место. Нема да дозволиме никаква импровизација и нестручност. Граѓаните ќе добијат одговорна и ефикасна институција.